каде што можат и поголеми навијачки групи да ни завидат како се навија. Што подобро навијање, имаше увек нешто ново се дешаваше. Дали нов транспарент со што ќе ги спровоцираме нив, дали со некоја нова песна, не знам дали со ќе пречекаме на влез во Скопје или они нешто ќе направат. Имаше увек нешто интересно и се работеше на пример. Имаше такво дерби, имаше добро ридалство. Секоја утакмица беше со Пелистар. За мене со Пелистар беа најдерби утакмици. После се дуваат значи Вардар, Слога 95-та финалето, 97-та исто финалето и 98-та. 98 и 99-та, пардон, финалињата, две поред. Не може да се заборат добри навивања, организиран 90 минути. Кореографии со Слога сме правеле секогаш најдобри. Прекрасно. Запад пун, турбо навивање, ривалство имаше тогаш, влеговме дури на терен тогаш беше влагањето. Вардар Бордо, најголемото знаме, значи истакнато во... Мислам дека е на бивши условенски простори најголемо. 90 на 60 метри беше, покривно знаме, цела западна трибина. Памтам дека сум читал во Гинисова книга на рекорди, најголемо покривно знаме навијачко изнесува 70 на 60, нашето беше 60 на 90. Не знам каде треба да го пријавиме за во Гинис да влезе. Ова е вистинска случка, може да се провери, има и слики. Тоа беше значи исто така, едно од подобрите навивања. Вардарираше куп на УЕФА, битна утакмица. По новите години појаки утакмици и подобри навивања се ЦСКА, Москва, Спартак, со Спарта Прага, Вардар кој требаше да за малце кој не влезе у Лига на шампиони. Тоа се собрав мисло доста голема бројка, се врати, значи народот сака, сака да дојде на утакмица, ама не може да дојде ради лошите резултати на нашиот клуб пред се и ради ред други работи што ги набрав. Покрај ривалството со Чкембари од Битола, тогашната втора по големина ТИФО група во Македонија, се појавуваат и други навивачки групи, како Мајмуни од Прилеп, Војводи од Тетово, Шверцери од Скопје и други. Иако слоганот на комитите е сам против сите, тие одржуваат ладни односи со сите навивачки групи во Македонија, освен со Војводи од Тетово. Од странските навивачки групи, комитите имале добри односи со Редформ од Хрватска. На почетокот, комитите се далеко од тогашните популарни Делије, Гробари, Торцида, Бед Блу Бойс, но сепак се рамо до рамо, ако не и подобри од Армада, Минијакс, Редформ. Во поранешна Југославија, комитите остваруваат голем број гостувања, а најголем впечаток оставуваат на гостувањата во Белград и Ниш. Со дела, се покажуваш на дело, например. Така било порано. Тога порано беше на запад, ја сум бил помал, имаше многу, например, водачи. Ностоп имаше, например, тепачки. Се дешавало на запад, има тепачки. Зашто? Зашто тоа било, ете така, било тоа нормална работа, дека некој мора се степо, 3000, 4000 публика тогаш на запад. Нормална работа, тој било дебар мало и не знам, овој се, ја да се докажам пред овој, па имало и така натака и така натака. Сега дојде многу шминкерски, да биде, значи нема инциденти, нема ништо, буквално сиде само да се преговара или не знам што таму да се измислува, порано немаше ни добри транспаренти, немаше многу пари, имаше публика. За станеш еден меѓу првите луѓе на комити треба многу енергија пред се, многу емоции, многу бркање работи, само докажување, одење редовно на утакмици, на гостување со групата, да се докажеш на секој надпревар со нешто посебно, дали да се степаш, дали да едно, дали да друго. По групава нема класичен водач и не би сакал да има класичен водач, пошто е глупаво еден човек да ги брка сите работи. Ние се трудиме овде што поише луѓе, што поише глави да размислуваме, попаметни идеи, непопаметни, така натака да функционираме. Значи да двајца разговарат со управа, двајца мислат некоја кореографија, третиот мисли песни, четвртиот не знам, сака организира како да пречекаме гостински навечки за тепачка и така натака. Значи секој да има како некој си свој ресор да мисли за што треба да мисли. Ако ме праша сега како се станува водач, ќе ти кажам дека у денешно време водач се станува ако си шминкер, ако си буљаш, ако идеш, ако им се улижуваш на сите тие таму газди на клубови или све, ако им обечаваш дека нема да направиш инцидент, дека нема, е денеска така се станува водач.
Ако им бара 100 карти, ти дадат 50, така се стана водач. А упорено се знаеше водач, трябва да се покажеш, да имаш буда пред сите, да идеш пръв у тепање, да идеш пръв у навивање, секаде да видиш пръв. Кај што треба да се покажеш. И кај што не си идел само за да се покажеш, него едноставно тоа си го сакал. Ние сме навивачи. Пред се, знаеме дека утре кај дудиме, може да избие фрка. Нормално, свесни сме дека не треба да има, али се, ако дојде до тоа, не треба да избегаш. Треба да застанеш и машки да издржиш. Пикјотек дадеш, као што сме јадали. А сега од денешно време, све ова куртони се ве врат. Куртони. Нема се мамини синови, татини синови, преку нас прават, преку кумите прават име. Значи, не знаеле од двор, од пред зграда играле джамли, сега станале, изиграваат бок и батлина се понашаат. А да им влезе со шамари, нема да знаат што е. А порано, ти за да се појавиш, за да отидиш на гостување, пошто јас сум од моји 12-11 години на стадион, као купиле мало, сум морал да идам да се покажам. Не да се покажам, не сум бегал, не сум јадал кјотек и сум идал бара-бара со нив и затоа ме ценеле и сум створил некој име. Овие пола, да ти кажам право, се така. Немаат една тепачка, немаат една кјотек јаден од джандери. Пола, од нови вози, што ја води. Набивачки кодекс. Не се радувај кога полицијата ги тепа противничките набивачи. Не напаѓај обични фанови. Не напаѓај бројно послаби групи или поединци. Не употребувај оружје. Не одземај транспарент ако нема кој да го брани. Не носи обележја од други клубови. Синхронизирај ги своите акции со оние на твојата група. Не седи и не јади семки. Точно не можам да ти кажам кои години, кои датуми, затоа што ја буквално не сум заинтересиран ни за датуми, ни за години. Значи, јас сум заинтересиран за добри дешавки. Воопшто не ги памтам датумите, али мислам дека скоро секој надпревар, кај што сме биле као навивачи и чкембари и комити, било добро. Мислам, обшто имало и тепање, имало и проблеми, имало и полиција, 300 чуди. Зашто мислам веќе се знаело кој со кого се удира и како се удира. Па најголемиот инцидент беше 97 година, 16.3. Кога комитите пробаа да влезат од западната трибина на терен, бидејќи на самата утакмица имаше се чувствуваше некој голем набој, бидејќи тоа се решаваше прво место. Тогаш председател на фудбалски беше Дзинго, негов клуб играше месте утакмици само за да бидат први. Еве, например, конкретно, да не испане дека комити само ги предизвикуваат сите проблеми и инциденти, тогаш конкретно на таа утакмица, самата целата публика беше незадоволна од судењето, катастрофалното судење. Први што влегоа беа навијачите и гледачите од Јужна, први нони влегоа во терен, па потоа ние, као група, тргнавме да влеземе во терен, бидејќи вратата нели затворена е. Не можевме да пробиеме, па ја буткавме со бандера, ја мававме, као, знаеш, оно старо време, со бандера ја мававме и некако ја бутнавме и влегавме у терен. Се проба на еден прекин и свето тоа испадна спонтано. После утакмица имаше голем неред надвор, тепање со полиција и со демолирање на просториите на Силекс. Масовно парк се тепавме. Си поминува луѓе, осидеа си мисли ако на пазар дидат. И излева баш ми текнуа двајца, така тројца поголеми мажи, ние помлади бевме, али ја уште еден им се пуштивме и имаше она баш јако макляне убаво. Беа притворени и околу 250 до 300 навијачи на ФК Вардар. Водачите се бара и под дрво и под камен, и после 2-3 дена се преведуваа луѓе. Меѓутоа сето тоа помина и се заборави се. И љубовта кон Вардар и поред тие репрекусии што ги имавме од полиција, едно друго продолжи до ден денеш. Случката што се деси Македонија-Англија, која англиските навијачи ни ги ставија на западна трибина. Тоа мислам дека нигде у свет го немало до сега. Да спротивна навијачка група ја стават на иста трибина и очекуваат да нема инцидент. И на англичаните им беше дозволено да провоцираат, да вреѓаат. А ние почнавме ли да ги провоцираме или да ги пцуеме, полицијата тргаше на кај нас со
со Пендрец и Мава, као со